Се започна еден пролетен ден, по претходно големи и длабоки и долги дискусии со мојот клас, сватифме дека мора да ја разбудиме свеста пред се на себе си како индивидуи, а потоа и на луѓето околу нас. Баравме начини, разговаравме, сето тоа се случуваше во еден затворен круг во нашата училница. Сакам да кажам дека се почнува од таму. Еден ден, преку дискусија, сватифме дека најдобро е да почнеме со расчистување на депониите и ѓубрето, бидејќи најмногу ни бодеа очи. Тоа беше нешто што најмногу не нервираше сите. И така и почна. Еден сончев ден, решивме да одиме и да го исчистиме домот за доенчиња. Знаевме дека ќе бидеме и свиркани, дека ќе бидеме и смеани, дека нема да бидеме прифатени, бидејќи воведуваме една нова дисциплина, која што не е на никој начин позната. Меѓутоа не ни беше гајле. Отидовме, ја завршивме работата и постиравме нормално. На наше големо задоволство, веќе другиот ден, сите социјални мрежи веќе одекнуваа за нашиот гест. Бевме пресрекни. Потоа веќе, нашата приказна зеде многу поширок замав. Следуваа многу акции, следуваа приклучување на голем број на волонтери, следуваа приклучување на нови наставници со своите класови, следуваа нови акции, следуваа родители на нашите ученици, следуваа голем број на спонзори кои што сакаа на секој начин да ни помогнат да бидат дел од акциите, следуваше брендирање. Сите медиуми кои што значат нешто, не поддржаа. Меѓутоа, нема човек од старо до младо кој што ќе оспори дека ние направивме промена во дисциплината околу фрлање на ѓубре во нашиот град, макар и мала. Оваа приказна сакам да стане вирална единствено поради наставниците. Наставниците кои што решиле да го посветат својот живот во образовни едукативни цели и да бидат во училница. Некојаш надворешниот свет е многу подобар од училницата, сакам да кажам. Зошто? Бидејќи надвор повеќе се учи. Меѓутоа, платформата и базата им ја давате во училницата. Секој наставник има по минимум 30 ученици со кои што може да работи секој дневно и да создаде една добра база на добри луѓе. Немојте да си дозволите да чекате да ги гледате минутите на часовникот додека сте во училница со своите ученици. Инспирирајте ги. Сите тие се една плодна почва која што чека инспирација од нас и ние треба да ја извадиме пред се нивниот потенцијал, нивната креативност, нивната добрина и нивниот квалитет и сето тоа да го презентираме во обштеството. Тие се мокни да прават обштествени промени заедно со нас. И ние не смееме да го игнорираме тој момент. Пробајте и ќе видете.